Презентација и дебата за проектот „Научи прописно да паркираш“, организиран од страна на Одсекот за превенција на Секторот за внатрешни работи Тетово, а поддржан од ОПСЕ и локалната самоуправа. Главната цел на проектот е да се издејствува намалување на прекршоците за паркирање и запирање преку превентивни и едукативни мерки, вели Пецо Костадиновски од Одсекот за превенција на СВР Тетово. СВР Тетово, односно Одсекот за превенција, во содејство со локалната самоуправа, изработи проект под мотото „Научи прописно да паркираш“. Тој проект, значи, цел е да се намалат прекршоците по однос на дејствијата непрописно запирање, паркирање, овозможување на проточен сообраќај и намалување на бројот на незгодите во тој дел. Како главна цел е, значи, претпоставено да ние во овој проект спроведеме неколку активности, како прва активност формирање на СГГ, еве тоа денеска го чиниме, пошто претходно циркуларно писмо до локалната самоуправа беше испратено. Сега веќе формираме СГГ со советодавна група на граѓани, каде во која група учествуваат сите релевантни фактори за разрешување на проблемот со паркинг просторите во Тетово. Значи, тука имаме инспектор за сообраќај од локалната самоуправа, инспектор пазарен, инспектор комунален, во секој во свој домен, значи, ќе презема мерки и активности за намалување на прекршоците по однос на паркирањето. Тука нормално ќе бидеме и ние вклучени во таа активност. Тој додава дека во тек е изработка на проект за зонско паркирање од страна на локалната самоуправа, што ќе придонесе за решавање на проблемот. Како што сум информиран, во тек е, значи, изработка на проект од локалната самоуправа за зонско паркирање. Овој проект ќе овозможи, значи, граѓаните да полесно се снајдат во тој проект кога ќе отпочне да функционира во локалната самоуправа. Прво ќе одиме, рековме, превентивно, ќе имаме едукативно дејствување кон оние прекршители кои ќе бидат затекнати. Проектот е потпомогнат од страна на ОПСЕ, кој изработивме некои привезоци, ќе ви покажам, имаме тука символични привезоци, каде ќе бидат поделувани на возачите при преземање на овие мерки. Денеска тоа ќе го дефинираме, колку се паркинг простор, каде може да се паркираат и кои се обележени, каде што може да преземаат мерки, значи, и полициските службеници за веќе репресивни мерки. Овие активности се одржуваат паралелно во Тетово и Гостивар.